Ќе не заплашуваат, гонат и притискаат, ќе ни се закануваат и армадилата неверници ќе не критикуваат. Мене и оваа генерација политичари во партијата, мои соработници и другари. Но ќе им порачам нешто од овде. Ако некој смета дека ќе се уплашиме, се лаже. Слушајте ме сега добро, мои политички конкуренти од СДСМ. Не ви се плашиме. ВМРО-ДПМНЕ не се плаши. Не се плаши кога Македонија е во плашање. Иднината на нашата земја. Нема страв и нема предавање, затоа што ние одиме по патот на вистината, по патот на татковината. А кога си на таа страна, тогаш си победник.